civilmedia.mk. Slobodno, nezavisno, otvoreno. Конечно успеавме да спроведеме успешен попис. Тоа е навистина од големо значење за сите демократски промени што се случуваат и за планирање на политиките. Но исто така ние зборуваме за комуникација, за соопштување на информации и борба против дезинформациите со кои се соочуваме. Би сакал да кажам дека навистина сум горд што ние имавме одлична соработка со Државниот завод за статистика и ова е еден одличен пример на како една независна институција може да и покаже на публиката како треба да функционира една институција и како една институција треба да комуницира без тоа да биде под влијание на политиката, на процесите кои треба да бидат нормални за едни општества како нашето во Западен Балкан. Кога зборуваме за позитивните примери и научени лекции, јас би сакал да истакнам дека ДЗС во минатите години навистина се отвори пред јавноста и тоа го направија преку интернет страницата, како што кажа директорот, и преку социјалните медиуми. И навистина многу се зборува за статистиката, но и за пописот. Второ што сакам да кажам е да направам една споредба, доколку ми дозволите. Јас сметам дека целиот процес навистина беше позитивен. Сега зборувам за пописот. Например, во споредба со процесот за вакцинирање. Например, ДЗС, кога почна да комуницира за процесот на пописот, се фокусира на казните. И тоа помина добро. Потоа ДЗС продолжи со комуникацијата на еден позитивен начин, обидувајќи се да ги убеди сите организациите, граѓаните, сите дека пописот е значен за сите нас, дека пописот е национален приоритет, дека пописот нема политичка заднина. Напротив, тој има широка општествена заднина и ќе ни даде податоци за креирање политики, како да направиме поинклузивно општество, поинклузивна држава и да креираме политики што се во корист на граѓаните. И втор аспект на комуникацијата беше делот кога ДЗС броеше уште колку дена се останати. И сите ние знаевме уште колку дена се останати да завршиме и да се попишеме. И во последните 4 или 5 дена ние можевме да видиме како многу луѓе се обидуваат да се јават до Заводот за статистика и да бараат да бидат дел од целиот процес, односно да бидат попишани, затоа што тие сватија дека никој не врши притисок врз нив, туку тој процес е значен за сите нас. И токму така треба да се одвива една комуникација. И на тој начин комуникацијата треба да продолжи. Тоа е навистина значајно. Затоа што ние како општество, ние сме уморни од комуникација што се состои само од санкции, од казни, или што ни вели мора да го направите ова или мора да го направите она. Ние сакаме да слушнеме зошто треба да ги правиме работите, како тоа ќе влијае врз општеството, како може да придонесеме и како ние да бидеме дел од тој процес. И токму тоа беше прикажано во поголемиот дел од комуникацијата поврзана со пописот и мене ми е навистина драго што успеавме во тоа и сакам уште еднаш да ви кажам, да ви изразам моите честитки. Една од најдобрите научни лекции ја дискутираме токму сега како да комуницираме, како да ги соопштиме тие податоци, како да го убедиме мнозинството граѓани дека пописот не е надпревар која етничка заедница има повеќе или помалку представници. Туку нешто што ќе помогне во креирањето на националните политики, затоа што пописот
треба да ни помогне да видиме каде ќе градиме училишта или каде треба да се фокусираме на обезбедување грижа на постари лица или на посиромашни лица. Главниот предизвик останува и сега, а мислам дека ДЗС со партнери како СИДА ќе продолжи да размислува како да ги промовира податоците и како да ги направи поинклузивни, затоа што мора да имаме инклузивен попис не само оваа година, туку и понатаму. И ние сите треба да знаат дека податоците се користи за нашиот развој и сите граѓани може да ги користат тие податоци. civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено.